Советот на град Скопје на седницата одржана на 19.3.2018 година, како една од мерките за намалување на загадувањето на воздухот во градот, ја усвои одлуката за изменување и дополнување на одлуката за организирање и дефинирање на условите за доставување стока на подрачјето на град Скопје. Со оваа одлука трајно се забранува запирање на возилата за доставување стока во централното градско подрачје во периодот од 7 часот и 30 минути наутро до 18 часот попладне. Градот Скопје апелира до стопанските субјекти да ја почитуваат забраната за запирање на возилата за доставување стока во централното градско подрачје во периодот од 7 часот и 30 минути до 18 часот, со запирање и паркирање не подолго од 15 минути. Одлуката е предвидена и со препораките на интервентната акциска група за итните мерки против загадувањето на воздухот од страна на Владата на Република Македонија. Градот Скопје и градоначалникот на општина Центар апелираат сите субјекти да ја почитуваат оваа одлука, во спротивно ќе бидат санкционирани од надлежните инспекциски служби. Истовремено, ги охрабруваат граѓаните доколку забележат прекршување на донесената одлука, истото да го пријават на телефонскиот број 02 32 97 231.